Писмо или глава, црно или бело. Живеат на изгор лето и Кочан зима. И веројатно оттаму имаат свое специфично доживување за случувањата околу себе. Вчера баш ме сретнува еден стар пријател од Пајко Мало и ми вика: „Сашо, бе, дали знаеш дека овој господин Ташњаревиќ ма ме еба на све?“ Кој? Господин, кој? Господин, кој? Абе, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, овој Ташњаревиќ. Порано го имаше само на фудбал, кога судијата судеше пенал, што никој не го гледа, ама сега ги опфати сите судии, и од општински, и апелационен, преку Врховен и Уставен суд. И во Управен суд го има. Абе, лом направи Ташњаревиќ, бе. Никој ништо не му може. Се газат луѓе на пешачки, се силуваат и тепаат жени, се менува име на држава, се краде, се лаже, цвета урбана мафија, никој ништо не им може на криминалците. Погоди зошто, а? Е, ја викам, зошто бе, човек? Абе, затоа што, другари ме, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, господинот се решава у корист на криминалот и ајдуците. Абе, тој Ташњаревиќ да не е Србин, му викам, а? Србин да не е тој? Не бе, вика, каков Србин, бе? Абе, во Скопје е познат као таков, ама го знаат и као Ташнари, Ташнарев, Ташнарковски, Ташнаридис, Ташнев и уште како не. А има, бе, му викам, тој нешто име, викам, вака, оригинал? Како не, бе, вика, име? Колку сакаш има имиња. Ко мексиканец е. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Дијаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Ау, викам, значи он е главен за све, бе. Па со кој се дружи, бе? Абе, викаа дека со премиери возел мотор, со доктори играл карти у Хонг Конг, со министри јадел бурек у 3 сабајле, со зелени политичари местел тендери, со уставни судии мочел у ист писоар наречен Македонија, со тајкуни купувал плацови, со вратари делел кеш, со пратеници седел у бункер додека размислувале за европската иднина на земјава. Пре, му викам, тој Ташњаревиќ има ли, бе, викам, фамилија, а? Да му онодам фамилијата, бе, тој бил чудо, бе. Има, има, вика, има, кај него у фамилија се троа станови, троа дуќани, нешо ситни деца има у Мерцедеси и БМВ-ња, ама има и неколку братучетки, мислам, актерки кои се здружени онака за снимање. А мислиш медицински сестри за плуќа снимање? Па не сеа баш за плуќа, малце подоле од плуќа, мислам, две педи подоле од плуќата. Ама пак е со тест за плуќа, се дува, се снима и после пациентот му се јавува на господинот Ташњаревиќ да му ја наполни торбата, нели? Нешо као Коледа, ама за плус 18. И шо да правиме сега? Има ли чаре за тој Ташњаревиќ? Има, вика, другар. Има чаре. Да се отселиме сите во Шведска, во Данска, во Норвешка. Таму е ладно. Таму му е ладно, уствари, на него, тој не смее да дојде, затоа младиве сите таму си отидоа. Чекај, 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 му викам, па нели ние сме северна, како кај нас вирее тој Ташњаревиќ ако е ладно? Види, ние не сме на ладно како нив, ние сме само оладени у глаите. Ај, чао, отидов ја да се видам со него, син ми има испит за полагање на факултет. Зар и ти, бе, сине, бруте си, викам, со Ташњаревиќ, а? И си го фатив патот, да ви кажам. За Шведска. Бајден се јави, навистина се јави. А он кога ќе се јави некому не е наарно. Прашајте ги палестинциве. Е, па сега и нам ни се јави да не останеме покусо од палестинците и вака ни порача: „Не чепкајте тоа Преспанскиот договор, кој го чепне, ко мене да ми брцнал во око. А мене кој ќе ми брцнат во око, исто ко да сте брцнале во окото на Соединетите Американски Држави. Оти јас сум нивниот претседател. Значи, кој го рчне Преспанскиот договор, одма го ставам на црната листа и за него нема влез во САД, за него нема бизнис во САД, за него нема пари од САД, ни сад, ни у будуче, што би рекле браќа Срби.“ А они па, овие Србиве, ептен знаат како е да си на црна листа, да ви кажам. Нив Клинтон им се јави на времето за Косово. Им рече: „Дајте го бе тоа Косово на нашиве измеќари или ве тураме на тоа црната листа.“ А овие сиромашкиве Срби ко Срби, одма ги извадија тоа бицепсите да му ги покажат на Клинтон, ама нешто па многу не го импресионира, па овој ги замава со ракети и бомби со осиромашен ураниум и ги осиромаши уште толку. И ете, дојде време САД и нам да ни се закани со црни списоци. Оти видете, никогаш не е проблемот во САД. И никогаш не е важно дали на нивно чело е некој што се вика Бајден, Клинтон или Буш. Важно е само дали си доволно глуп да им се измочаш во супата. Им се измочаш ли, одиш на црна листа и стануваш историја. Во нашиов случај, те бришат и од историјата, заедно со целата твоја историја. Оти ние не сме Срби, па да претаме и да покажуваме бицепси, дури и кога сме слаби. Ние сме обезмудени мекотели, ви се молам. Одма паѓаме у несвест кој ќе ни спомнат црни списоци. Иако тој црн список на Бајден мене лично ништо не ме значи, зашто во САД до сега не сум бил, нешто не планирам ни да одам во овој живот, нели? Бизнис во САД немам, а пари од САД до САД, што би рекле браќа Срби, не сум ни побарал. Ама што е тука е, секоја бесна глиста мора на црна листа. Оти според Бајден, ако го оспориш Преспанскиот договор, си закана за мирот на Балканот, поново, нели, Западен Балкан. Исто си нафркал ако го оспориш и оној Охридскиот договор од 2001 година, кога практично капитулираше Асномска Македонија. Нема играње со мирот на Балканот. Така миротворецот претседател на САД ни прати моќна мировна порака на нам Македонците. Е сега, бидејќи он малку заборава во последно време поради староста, изгледа заборавил кој потпали три војни на тлото на бивша Федеративна Југославија пред само 30 години. Заборавил дека миротворската политика на државата која сега ја води однесе 250.000 животи од 1991 година до 2001. Заборавил со кого се ортачеше неговата земја, кому му продаваше оружје и кого обучуваше за да ги потпали тие војни. Прво фрлија милијарди долари да го растурат однатре, нели, југословенскиот систем, една самостојна држава каква што беше Југославија, а потоа фрли милијарди долари за да се воспостави лажен, привиден и присилен мир во каков што живееме денес. Да се разбереме, немам ништо против американскиот народ, ама баш ништо, напротив, но имам против твојата политика, брате Бајден, политика на империјалистички колонизаторски закани, како да живееме во времето на Колумбо. Немој бе, брате Бајден, не е цивилизирано и во духот на американската демократија да му порачаш на еден мал понижен народ да седи мадро, да се однесува како нечиј вазал, без да се бори да го врати своето достоинство кое му било одземено под уцена на некој сосед и со несебична помош на државата која ја водиш, како и од петата колона која вие, брате Бајден, ја поставивте на власт. За Преспанскиот договор и оној од Охрид, кој ги спомнуваш, постојат оправдани сомнежи дека твојата земја и ги напишала, па ги даде само на потпишување, нели, на домашниве вазали и квислинзи. Иако и двата договори се срамни за македонците, оној Преспанскиот е галиба посрамен дури од оној Версајскиот, со кој беа понижени Германците во 1918 година, зашто по Версајскиот договор Германците сепак останаа Германци, ама ние по Преспанскиот договор од Македонци станавме северни трицртковци. Прагма е прагма, брате Бајден, и власт е власт, и сила Бога не моли, ама и чест е чест. Можеш да се заканиш, повеќето и ќе ги исплашиш, ама не можеш сите да ги замолкнеш. Не е сѐ во прагмата, постојат и идеали. Барем некаде, и сѐ уште. Не можеш сите да ги убиеш, некои да ги запреташ со земја, пак ќе се појават како реките понорници, како Пирејот, брате Бајден. И не заборавај, се раѓале големи империи па умирале. Сети се на Персија, сети се на Рим, сети се на Александар и античка Македонија, брате Бајден. Ти текнуе ли, бе? А? Ти текнуе? Ти текнуе? Е? Каде се сега тие? А? Животот, брате Бајден, е тркалце. Сега си горе, утре давеник во море. Па ти сега види што сакаше поетот да каже, нели? Летаат во македонската политика во изминативе 30 години. Иако врвот на комедијата и трагедијата на Македонија е Зоран Зоќе Заев, ликовите кои во изминативе години се околу него се со посебна приказна и со посебни потреби. Имено, Зоќе очигледно не го поддржува ниту еден чист лик, нели, нормален лик, со интегритет лик. И ако имаше некој таков, тие во првата година ќе се дистанцираа од него. Мислам, воопшто нема ни да го приберат во свое друштво. Како, на пример, нели, министерот за финансии Тевдовски, на пример, тој не можеше, нели, да не играше, изгледа, по нивните, овој, ноти и беше тргнат елегантно. Видовме важно со кого си имаме работа. И тргај се одма. Но еден од тие ликови беше и Мухамед Зеќири, кумашинот на Зоќе Заев во големата приказна „Едно општество за сите“. Веројатно, општество за сите, а парите само за нас. Метеорски успех на овој Мухи од некаков си новинар кој има завршено теологија, ама многу, многу метеорски брзо се искачи, нели, на надзвезденото македонско политичко небо. Баш метеорски, со диплома за која медиумите пишуваа дека има нејасни датуми на студирање и одбрана, до потпретседател на СДСМ стигна, иако тоа и не е некој успех, нели? До генерален секретар на влада стигна. Е, тука е више, тоа е веќе елита. Тама, нели, беше Рашковски, па еве го се ова, и мухи. Херој на борбата за урнисување на Македонија до ова дереџе, но и чест гости на најавите во порталите за голем криминал во разни сфери, од мигранти до рекет. И се некако досега по сите помпезни најави успеваше да се извади од приказните како го стекнал својот огромен имот, своите џипови и сметки за толку кратко време без бизнис. Но додека е во дружба со кумот, и секогаш, и баш поради тоа што е во дружба со кумот. А кумот не е заебанција, нели? Кого пипне тој кумот како кралот Мида, кого пипна, во злато го претвори, го збогати, го направи цар, крал. Таква моќ имаше Зоќе, те пипне ли, злато те прави. Ви текнува колку тајкуни создаде. Боки. Боки му беше другар, го направи богат. Рашко му беше другар, го направи богат. Го натовари ко брод, Шилегов другар. Шилегов исто. Брод. Мухи другар. Еве го и тој ко траект се натоварил. Венко другар, Венко исто натоварен, то товари, товари тоа. Е, еден мој пријател што има кафана, деновиве ми вели: „Еј, Сашо, знаеш кога знам дека овие мојве конобари дебело ме крадат? А кафаната ми работи турбо, нели?“ Викам. Викам: „Кога?“ Па не можат да издржат, човечки е тоа. До вчера немале ништо, а сега дошле на позиција, нели, цели овали да ставаат у џеб, па по некое време, оп, добри коли на паркинг, брендирана гардероба, шетање ваму таму, гледам пушат скапи цигари, цвикери од 300 евра. Јасно ти е каде оди прометот 30-40% секоја вечер. А пошто владата е еден вид кафана во која не се знае ни кој пие, кој плаќа, пардон, народот секогаш е тој што плаќа, еве овие довчерашниве конобари си вовеле самопослужување. И тука гледаме сумите секогаш се вртат околу милионче, Рашко милионче, Муки милионче, тој пред нив милионче, само ние граѓаните куртонче, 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 куртонче. Овие масонче и милионче, ние саде куртонче. И по некое лубриканче лево десно. А веројатно и кога ги набавиле тоа лубрикантите, паднало и тамо некое милионче. Така се краде, брат, у нашава кафана. Е, цели овали скара, морски специјалитети ги нема на сметките секоја вечер, а излегле од кујна. Принцип е исти, све со останало нијансе, велеше Балашевиќ. Абе, викам, аџијава Мухи според наводите лапал изгледа кртина подолго време, ама сега шефот у кафанава изгледа не го добил својот дел, па решил да му мавне дисциплинска, а дисциплинска иде со 30-ка без кромит, нели, ова е у шутка, така? И тамо веројатно ќе има некое кромитче да проба генералниот секретар и од хранава на народот, која тој и тие како него буквално ни ја сервираат 5 години. Тоа е, шоуто мора да продолжи. Слушам за некој ден ќе имало пак скара. Оние 8% недоверба во судството додека не се качат на 50%, калето нема да здивне. А до тогаш бројката новонаселени во Шутка може драстично да се зголеми. Нели, ја тоа како аналитичар треба да го знам. И што да кажам на крај? Да, го знам.